За мене генералниот секретар на собранието Неџбедин Ибраими потврдува дека до службен висник ја испратил само одлуката за изборот на Тала Џафери за претседател на парламентот, подпишана од пратеникот Горан Мисовски од НСДП во својство на заменик претседавач на конститутивната седница на собранието. Но не добивме одговор дали одлуката за изборот на Џафери била придружена со записник од седницата која е архивиран во собраниските служби, објави дневниот висник Дневник во своето денешно издание. Тодор Петров од Светскиот од Македонски конгрес поднесе представка до Уставниот суд со кој го оспори изборот на Тала Џафери за претседател на 27 април во собранието. Според него, одлуката за избор на Џафери е спротивна на уставот, законот и деловникот. Тала Џафери нема никаков легитимитет да лажно се представува како претседател на собранието, бидејќи неговиот, јас не велам избор, прокламација на неопределен број пратеници е извршен во спротивност со Уставот, законот за собранието и деловникот на собранието. Прекршена е процедурата за избор на председател, односно за прокламацијата на Џафери за во наводници председател на собранието на 4 одредби од Уставот, 7 одредби од законот за собранието и 30 одредби од деловникот за работа на собранието. А тој е, таа прокламација извршена е со 4 кривични дела, 5 кривични дела од кривичниот законник, зашто јавниот обвинител треба да си ги превзема своите овластувања против сторителите на тие кривични дела. Иако Тала Џафери со објавувањето на одлуката во службен висник стана претседател на собранието, неговата функција може да биде загрозена доколку така одлучи Уставниот суд. Џафери би можел повторно да биде избран за претседател, но низ една редовна процедура, како што налага собранискиот деловник и Уставот. И поранешниот претседател на собранието и претседавач со конститутивната собраниска седница Трајко Велјановски обвини дека објавата на одлуката во службен весник за изборот на Џафери е со фалсификуван документ, бидејќи на неа е потпишан Мисовски како заменик претседавач со конститутивната седница, наместо Стојан Миланов од Социјалистичката партија и Јусуф Хасани од Демократската партија на турците. Ова Велјановски го документира со стенографските белешки од конститутивната седница од 30 декември 2016 година. Со овластување на генерал Главниот секретар на собранието Жарко Денковски од 2009 година како замени генерален секретар имам овластување да подпишувам и печатирам одлука за избор на претседател на собранието. Одлуката за изборот на Тала Џафери за нов претседател на собранието, подпишена од Горан Мисовски како заменик претседавач со конститутивната седница, ја испрати во службен весник, изјави Ибраими за Дневник. Со образложение дека не одговара на политички прашања, не дал одговор дали за седницата на која избран Џафери има записник архивиран во собраниските служби, стенографски забелешки од седницата. Но одлуката за избор на Тала Џафери за претседател на собранието на Република Македонија пишува дека е донесена врз основа на членот 67 став 1 од Уставот на Република Македонија и член 21 став 1 од деловникот на собранието на седницата одржана на 27 април. Наспроти ова, Велјановски тврди дека новото парламентарно мнозинство на сила ја презело власта, бидејќи преку неточен документ испратен до службен висник е објавена одлуката за изборот на Џафери за претседател. Притоа Велјановски напомена дека ова се непроценливи штети за Македонија. Џафери во изјави за медиуми тврди дека има записник од неговиот избор за претседател. Од собраниски извори дознаваме дека дали ќе има записник ќе се знае на собраниска седница што ќе ја закаже Џафери. Записник од изборот на Џафери за претседател може да има доколку тој биде усвоен на собраниска седница и потоа се архивира во собраниските служби. Така е според деловникот. На првата седница што ќе свика Џафери или на некоја друга седница, тој како претседател на собранието ќе треба да побара собранието да го усвои записникот од седницата на која тој беше избран за претседател. Може некои од пратениците ќе имаат и забелешки. За сега записникот таа седница нема, вели за Дневниот весник изворот собранието.